Ова е за пофал. Остварува владата. И враќа Македонците назад во државата. А, ова, за една недела ќе видите резултати од нашата посета. И еве видовме. 341 Македонче повеќе. 341 македонски мигрант во Америка ќе бидат депортирани во Македонија назад со воен авион во лисици. И може да се согласам со Милош дека ова е ефектот на Мицкоски, откако ја, нели, беше во периметарот на таа истата плоштина каде што е погледот на Трамп. Тука се договорија да ги вратат Македонците од Америка, да се вратат во Македонија и еве ова е веднаш после само една недела се покажуваат ефектите од посетата на Трамп, а и Богдан тука ни рече, еве ќе видите за 2-3 месеца што ќе биде и стварно донесоа одлука US Immigration and Custom Enforcement, ICE, да ги соберат и сите да не ги вратат назад. Посебно сега да ги прашам тие што се видоа со Мицко, тие големите патриоти и задгранични комитети што се. Како сега се чувствувате кога вашите браќа, сестри македонци кои што дошле да си најдат подобро место за живот во светот и дошле во Америка, сега вие гласавте за Трамп кој што ќе ги депортира со апсење. И веројатно ќе доаѓаат кај вас кои што сте легални граѓани на Америка, ти ќе доаѓаат кај вас за да ги соберат нив, а вие ќе идете со се нив затоа што вие сте чувале нелегални мигранти и ќе ве вратат и вас.